На ден пред новогодишната ноќ, Охрид препон со туристи. Илјадници гости од земјава и од странство од регионот го преполнија главниот туристички центар во земјава. Клучно прашање е нивната безбедност. Во ова јавување во дневникот на Канал 5 разговараме со портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Добро вечер, господине Димовски. Кажете ни, дали изминати ви денови имавте засилени средби со локалната самоуправа, но и со други институции? Дали Охрид е подготвен за безбедни празнични денови? Со задоволство можам да кажам дека Охрид навистина е подготвен за безбедна нова година, за безбедни новогодишни и божикни празници, и во таа насока веќе можеме да кажеме добре дојде на сите охриѓани кои што ќе ги слават тука новогодишните божичните празници, добре дојде посебно на туристите кои што доаѓаат од Македонија и надвор од земјата да го поминат овие празници тука во Охрид. СВР Охрид е гарант за безбедноста нивна и секако за безбедни новогодишни и божикни празници. Ние во таа насока презедовме интензивни контакти не само со локалната, туку многу повеќе и со надлежните други институции кои што, нели, имаат оврска да и се сегмент практично во безбедносниот дел од пулсирањето на градот. Во таа насока ќе подсетам дека презедовме интензивни контакти со агенциите за обезбедување, со представниците на угостителските објекти во Охрид и со сите нив договоривме безбедносни мерки кои што мора да функционираат и мора да бидат интензивни, мора да бидат постојани, мора да имаме линк еден со друг на дневна основа и во секоја прилика да се информираме за сите настани кои што се случуваат на терен. Службите мора да функционираат согласно законските обврски и сега го полициските службеници ќе ги вршат сите обврски кои што ги имаат согласно легислативата и согласно своите законски овластувања. Утре токму овде на градскиот плоштад се подготвува масовниот дочек на најлудата ноќ во годината, ќе имаме ли засилено полициско обезбедување? Секако, практично ние веќе од вчера ги чувствуваме овие интензивни движења низ градот, централното градско подрачје во сообраќајот, така ќе биде и утре, денеска секако, и полициските службеници од сообраќајната полиција, но и од полициската станица од општа надлежност ќе бидат на терен постојано 24 часа. Униформираните полициски службеници и секако полициските инспектори ќе бидат постојано присутни не само тука, туку и во останатите делови од градот, и целта е заедничка да пружиме максимална безбедност и прославите да поминат во најможен добар ред. Димовски, за крај ќе може ли еден апел ете до охриѓани, но и до бројните туристи? Апелот секако дека е да се внимава, посебно кога се управува моторно возило, да не се консумира алкохол. Апелот понатаму е дека сите одредени недоразбирања кои што би се јавиле евентуално во меѓусебната комуникација да се решаваат мирно. Апелот е да не се употребуваат пиротехнички средства, бидејќи тие се и тоа како опасни за животот и телото на оној кој што ги има во раката. И апелот е да придонесеме сите заеднички, да имаме една беспрекорна новогодишна ноќ, една новогодишна ноќ на вистина што ќе се памети во градот Охрид, да се покажеме како добри домакини и да покажеме всушност дека можеме да организираме нешто преубаво во овој град. Ви благодарам што бевте дел од дневникот на Канал 5 телевизија.